Добро, значи општина Василево за прв пат со собствени човечки ресурси, со собствена комисија објави јавен повик за продажба на градежно неизградено земјиште. Тоа е битен момент за општината, бидејќи ако имаме во предвид дека овие две парцели кои што се објавени и други десетици се блокирани неколку години уназад. Односно истите не можеа да се оттуѓуваат бидејќи општината немаше формирано своја комисија, немаше стручни лица кои што можат да извршат продажба на градежно неизградено земјиште согласно закон. Но во наредниот период, односно овој месец мај, ќе се изврши продажба на градежно неизградено земјиште, односно на овие две парцели, согласно позитивните законски прописи во соодветна законска процедура. Ова е битно за општина Василево, бидејќи со продажбата на градежно неизградено земјиште вложуваме во забрзан економски развој на општината. Ние како општина Василево овој месец ќе извадиме на продажба две парцели. Да, тоа сакав и да прашам, каде ќе бидат парцелите, за која намена и впрочем отприлика колкава е големината, ќе значи ли дополнителен инпут за ова општина? Да. Значи тие две парцели ќе донесат нови финансиски средства во буџетот на општина Василево. Значи добивката за општина Василево е по повеќе основи. Првиот секако основ е од купо-продажбата на овие парцели, другиот е од данок на промет кој што ќе го инкасира општината во буџетот, но и од наплата на комуналии, бидејќи новиот собственик на овие градежни парцели во наредниот период со договорот за купопродажба ќе биде обврзан да изгради соодветен објект според намената. Така да уште побитен момент е во оваа ситуација во која што се наоѓа општина Василево, а тоа е финансиската состојба која што е катастрофална со долг од околу 100 милиони денари и блокирана сметка. Овие средства ќе бидат добре дојдени и секако ние како градоначалници сме добиле мандат да сите тие недобри ситуации ги подобруваме, односно ги подобруваме условите за секојдневно живење на граѓаните. Нормално средствата во буџетот на општина Василево ќе се искористат за нови капитални проекти, а секако и враќање на затекнатиот долг. Да, но ова ќе значи нови работни места, претпоставам. Зашто ќе бидат овие парцели? Да, овие парцели, значи како што рековте, ќе значат нови работни места, нови финансиски средства за општината, ќе бидат наменети, тоа се две парцели, едната парцела во катастарска општина Градашорци ќе биде наменета за лесна преработувачка индустрија. Истата оваа парцела е со големина, односно со површина од околу 3.500 метри квадратни. Почетна цена на јавното наддавање ќе биде 61 денар по метар квадратен. Оваа парцела се наоѓа, како што реков, во катастарска општина Градашорци, а другата парцела е во катастарска општина Владевци, која што е исто така со големина, односно површина од околу 3.500 метри квадратни. Таму, за разлика од претходната парцела, почетна цена е 500 денари по метар квадратен и е за услужни дејности, односно намената за салони. Со овие две парцели навистина ќе го подобриме финансиската состојба на самата општина и секако условите за нормално живење на граѓаните во општина Василево. Вие сте мала општина, но факт е дека мала општина, но со голем број на индустријски зони. Претпоставам дека овие парцели се дел од индустријските зони или дали планирате нови со оглед дека Василево се смета како една општина каде што има најмногу индустријски капацитети? Да, како што рековте, овие две парцели се во постоечките индустријски зони и таму комуналната инфраструктура од страна на општина Василево е направена и се овозможени нормални услови за функционирање на самите компании. Но тоа што е многу битно за општина Василево е тоа дека е една од ретките рурални општини која што има 4 индустријски зони кои што функционираат прекрасно и сакам да кажам дека индустријските зони се одличен проект, даде со добри резултати во нашата општина. Кога велам одличен проект, мислам на околу 400 вработувања во текот на годината и над 80 компании кои што функционираат во овие 4 индустријски зони. Но овде не застануваме, продолжуваме и понатаму.
овој успешен проект го продолжуваме, иако во изминатите 4 години на оваа поле не беше вложено воопшто ништо. Во моментот јас како градоначелник и Советот на општина Василево подготвуваме документација за изградба на нова индустријска зона, која што ќе има голем број на парцели кои ќе бидат понудени на јавно наддавање, на продажба електронска, каде што сите заинтересирани физички и правни лица ќе може да аплицираат, да поднесат барање и да добијат соодветна парцела. Овие парцели во оваа индустријска зона ќе бидат наменети пред се за лесна преработувачка индустрија, но имаме една идеја да може да има одреден број на парцели од областа и на угостителството. Се со цел, како што реков, да го забрзаме економскиот развој на општина Василево. Градоначалниче, во моментот се реализираат повеќе проекти во локалната самоуправа, освен кој што го работите на поттикнување на локалниот економски развој. Рековте дека оваа година во фокусот ќе ви бидат изградба на канализациите. До каде е постапката? Да, значи во фокусот уште од самиот старт, кога станав градоначелник на општина Василево, се изградбата на фекални канализациони системи. Тоа не е случајно, бидејќи навистина ова е голем проблем за нашата општина, за населените места и граѓаните. Тие приоритети ги утврдија самите граѓани од направените неколку анкети, но и од средбите директни со самото население од населените места во општина Василево. Уште на почетокот започнавме со изградба на дел од фекален канализационен систем во населеното место Василево. Замислете, во 21 век рамничарско населено место, централното подрачје во општина Василево немаше ниту 1 метар фекална канализација. Затоа се зафативме со изградба на овој дел. Овој фекален канализационен систем, односно кракот фекалниот канализационен систем е со должина од околу 1500 метри, со вредност од околу 8 милиони денари, обезбедени од буџетот на општина Василево. Проблемот настанува со прелевањето на септичките јами, кои што ја загазуваат животната средина. Затоа нема да застанеме само овде во Василево, продолжуваме со изградба на фекални канализациони системи во Ангелци, во Радичево, во Пиперево, во Градашурци, така да, како што рековте, фокусот во идниот период ќе биде ставен токму на изградбата на фекални канализациони системи. Кои, освен канализационите системи, кои други проекти се приоритетни за оваа година кои што планирате да ги реализирате? Ние реализиравме и досега многу проекти, пред се ставивме акцент на изградбата, подобрувањето на патната инфраструктура, реализиравме улици и локални патишта во вредност од околу 50 милиони денари со должина од околу над 5 километри. Во моментот се работи на изградба на центарот, платото пред културниот дом во Нова Мала во вредност од околу 4 милиони денари. Таму целосно ќе се смени ликот на центарот во Нова Мала и со многу содржини овој проект. Во моментот се работи и на повеќенаменското игралиште во Василево со вредност од околу 5 милиони денари, но овде не застануваме кога се работи во однос на спортот. Оваа само година ќе распишеме неколку јавни набавки за изградба на дури 4 повеќенаменски игралишти во Радичево, во Чанаклија, Висока Мала и во Владевци. Се работи и на културниот дом во Василево, тоа е во вредност од околу 13 милиони денари. Кога стапив на функцијата градоначелник, таму градежните активности беа стопирани. Сега тргнавме од мртва точка и очекуваме во летниот период овој проект да биде завршен. Конечно, општина Василево да има простор каде што ќе се одржуваат одредни културни манифестации.